Koce Trajanovski, da vi se obrati. Pogledajte. Dobrovečer Skopje, dobrovečer pobednička kisela voda. Почитувани министри во владата на Република Македонија, почитувани пратеници во собранието на Република Македонија, почитувани градоначалници, почитуван градоначалник на општина Кисела вода, почитувани советници во советот на општина Кисела вода и на градот Скопје, почитуван председател на општинскиот комитет на ВМРО ДПМН на општина Кисела вода и носител на советничката листа, почитувани членови на Унијата на млади сили, на Унијата на жени на Опцинскиот комитет Кисела вода, на Унијата на ветерани на Опцинскиот комитет на Кисела вода, почитувани коалициони партнери и на крајот почитуван кандидат за градоначалник на општина Кисела вода, господја Билјана Беличанец Алексич. Почитувани гости, симпатизери и поддржувачи на политиките на ВМРО ДПМН. Вечерва сме тука да се представиме како кандидати за градоначалници на градот Скопје, на општина Кисела вода, а воедно и носителите на советничките листи на градот Скопје и на општина Кисела вода. Почитувани присутни, најнапред би сакал да го искажам своето огромно задоволство, што дел од опозицијата денеска одлучи да оди на локалните избори и да видиме кој е подобар на овие локални избори. Како роден скопјанец, Скопје го познавам одлично. Ги знам неговите предности, неговите недостатоци, неговите потреби. Јас секодневно живеам со проблемите на Скопје. На локалните избори во 2009 година, почитувани граѓани, вие ми ја дадовте довербата да бидам градоначалник од ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија на градот Скопје. Тоа за мене беше голема чест да се биде градоначалник на главниот град, но воедно и голема одговорност. Одговорност да се исполни ветеното, бидејќи во 2009 година настапивме со програма за тие локални избори. Ви упатувам благодарност за довербата на тие избори. Воедно би сакал да кажам дека општина Кисела вода даде огромен придонес, голем број на гласови да станам градоначалник на градот Скопје и уште еднаш огромна благодарност од мене и од мојот тим. Согласно на таа доверба, посветено работевме во изминативе 4 години, јас, мојот тим и администрацијата на градот Скопје. И благодарение на таа посветеност, од првиот ден, од како станав градоначалник, па се до последниот, макотрпно и посветено работевме. И благодарение на таа посветеност, реализиравме повеќе од 500 проекти кои што се значени за градот Скопје и кои што го променија ликот на градот Скопје. Денеска стојам гордо пред вас, со гордо крената глава, затоа што оставам дела и проекти кои доволно говорат за нашата работа, за нашата одговорност, за нашата посветеност. Тоа е плод на една макотрпна 4-годишна работа. Реализиравме многу булевари и улици, како никогаш досега. За овие изминати 4 години реализиравме 7 булевари. Во претходните мандати некој реализираше за 4 години еден или два булевари, можеби и за 8 години. Ние за 4 години направивме 7 булевари кој го сменија ликот на градот Скопје и го подобрија сообраќајот во градот Скопје. Направивме кружни токови, онаму кај што беа црни точки во градот Скопје. Најзначајниот
и најефикасниот, тоа е турбокружниот тек кај католичката црква на булеварот Митрополит Теодоси Гологанов. Исто така, изградивме мостови на реката Вардар во Сарај, исто така и на Серава на вливот во реката Вардар. Изградивме исто така и многу други објекти кои што доволно говорат за нашата посветеност. Реализираме проекти за подобрување на комуналната хигиена во градот Скопје. И сега градот Скопје е многу почист него што беше во 2009 година. Го подобривме зеленилото во градот Скопје. Засадивме повеќе од 45.000 дрвца. Направивме нови зелени површини, нови паркови, нови цветни површини. Градот Скопје стана цветен град. Ги оспособивме јавните предпријатија, ги решивме нивните долгови и сега се финансиски и се финансиски ефикасни. Исто така, благодарност до владата на Република Македонија и лично до премиерот на владата господинот Никола Груевски за помошта која дава на градот Скопје. Лично, како премиер и председател на владата, исто така и преку министерствата, агенциите и сите останати субјекти од владата кои што ни помага во реализацијата на нашите проекти. Меѓутоа, и еден конкретен проект кој што е многу значен и кој го смени ликот на градот, а тоа е 316 нови автобуси за јавното сообраќајно предпријатие од владата на Република Македонија. Благодарност и за жичарницата на Водно, која што стана едно место кај што граѓаните секојдневно почнаа во голем број да го посетуваат Водно. За се тоа имавме подршка од Советот на градот Скопје, од советниците на градот Скопје. Би сакал да кажам дека без нивната подршка сите овие проекти немаше да бидат реализирани. Нивните одлуки, нивната подршка безрезерна ни овозможија да ги реализираме сите овие проекти кои што ви ги ветивме во 2009 година. Исто така, голема благодарност до градоначелниците на Скопските општини, до советите на Скопските општини, кои што исто така ни дава голема подршка во реализацијата на овие проекти. Благодарност и до вашиот сегашен градоначелник, господинот Маријан Ѓорчев, за неговата подршка во реализација на овие проекти, кои што се на територијата на Општина Кисела Вода. Јас ќе набројам само дел од овие реализирани проекти од страната на градот Скопје, а кои што се на територијата на Општина Кисела Вода. Во 2010 година ја реконструиравме Првомајска од Маркова река до Охис. Тоа беше првиот наш зафат во Општина Кисела Вода. Исто така го реализиравме булевар Србија, кој што ги спојува, поврзува Општина Аеродром и Општина Кисела Вода. Во делот на Општина Кисела Вода со ова се реши еден огромен проблем, кој што беше на раскрсницата меѓу булевар Србија и булеварот Борис Трајковски. Сега тоа е веќе минато и тоа е една нова, модерна раскрсница со многу брз проток. Исто така ја реконструиравме улицата Иван Козаров. И на крајот го реализиравме најголемиот проект во Општина Кисела Вода, кој што беше сон на многу генерации, на многу градоначалници, на многу совети, а тоа е булеварот Борис Трајковски или поранешна Првомајска, која што стана една од најпрометните и најбрзите улици во Општина Кисела Вода. Исто така помагавме во Општина Кисела Вода на градоначалникот во руралните делови, особено во населеното место Усие, кај што помогнавме во реализација на 5 улици, улица 1, 2, 3, 4 и улица 22. Градот Скопје за подобрувањето на комуналната хигиена набави 60.000 нови канти за смет кои што ги подели на индивидуалните домаќинства. Од тие канти голем дел завршија токму во Општина Кисела Вода. Исто така набавивме 60 камиони кои што собираат смет во градот Скопје. Во 2009 година имавме само 6 камиони на 600.000 жители. На 100.000 жители еден камион. Сега веќе е тоа минато и градот Скопје е чист град. Би сакал уште еднаш, како и минатиот пат, да му искажам голема благодарност на градоначалникот Ѓорчев,
Марјан Ѓорчев заради тоа што единствено тој набави два нови мали камиони за собирање на комунален смет, ги подари на комунална хигиена и тие веќе собираат смет во Припор, во Усие и во другите делови кај што има тесни улички. Градот Скопје реализира еден многу важен и голем проект, најважниот документ за една локална самоуправа, за градот Скопје, а тоа е реализација или донесување на нов генерален урбанистички план, кој што градот Скопје го чинеше повеќе од 2,5 милиони евра. Голема благодарност до владата и до сите општини кои што учествуваа во реализацијата на овој проект. Со овој проект се овозможи да многу граѓани ги решат своите проблеми, особено со Законот за легализација на нелегални градби, кој што го донесе владата на Република Македонија, и со помош на ГУП-от, кај што имаше проблеми во одредени реализации, веќе нема да има проблем и сите оние граѓани кои што поднесува барање со мали исклучоци, кои што се ептен, кои што се оние на булеварите, сите останати ќе можат да ги реализираат, да ги легализираат своите градби. И конечно, значи, после долг низ на години и децении да бидат свои на своето. И не само во Кисела вода, реализираме проекти во сите 10 општини во градот Скопје. Ниту една општина не беше запоставена. Почитувани граѓани, денеска вечерва сме овде заедно, заедно со госпоѓата Билјана Беличанец, поново да ја побараме вашата доверба за уште еден градоначалнички мандат. Вашата доверба да ја реализираме оваа програма, програмата на градот Скопје, програма за следниот 4-годишен мандат. Оваа програма правена е заедно со владата на Република Македонија, правена е заедно со градоначалниците и со советите на општините во градот Скопје, правена е заедно со експерти, правена е на крајот заедно со граѓаните на градот Скопје. Тука се ставени сите ваши проекти и иницијативи кои што говорат за кои што ќе овозможат подобри услови за живеење на граѓаните на градот Скопје. Затоа, почитувани граѓани, ја бараме вашата доверба. Во оваа програма има многу проекти кои што ќе бидат клучни за секојдневното живеење и за подобрувањето на условите во градот Скопје. Оваа програма ќе ја реализираме заедно со вашиот иден градоначалник на општина Кисела вода, госпоѓата Билјана Беличанец. Јас би сакал да набројам само неколку од овие програми, неколку од проектите кои што се содржани во оваа програма, а кои што се однесуваат на општина Кисела вода. А тоа е продолжување на булеварот Србија се до улицата Христо Татарчев и со тоа да се направи едно булеварско решение за граѓаните кои што живеат во овој дел на Кисела вода, пред се за Припор и останатиот дел во околината. Исто така, изработка на пречистителна станица во населба Драчево. Ќе продолжиме со фазно проширување и реализација на булеварот Борис Трајковски према Драчево и према Маркова река. Градот Скопје ќе реконструира и прошири улицата Павел Шатев, поранешна Бихачка, која што ќе им овозможи многу добро сообраќајно решение на граѓаните кои што живеат во Црничи и во останатиот дел. Сите овие проекти, уште еднаш ќе повторам, ќе бидат реализирани заедно со Советот на Општина Кисела вода и заедно со госпоѓата Билјана Беличанец. Меѓутоа, исто така, многу е важно, за да бидат реализирани овие проекти, да ја добиеме вашата подршка и за Советот на градот Скопје, за носителот на Советничката листа на градот Скопје, за господинот Владо Поповски. Јас сум сигурен дека градот Скопје ќе добие мнозинство на Советничката листа, за да нема уцени, за да нема пазарења, за да нема обструкции од страната на останатите политички партии. Би кажал неколку збора, впрочем за тоа сме тука,
за кандидатот за градоначалник на општина Кисела вода за госпоѓата Билјана Беличанец. Почитувани граѓани на општина Кисела вода, ја бараме вашата доверба, ама ја бараме за уште во првиот круг да докаже Кисела вода дека за Кисела вода нема втор круг и Билјана Беличанец да избереме уште во првиот круг. Госпоѓата Билјана Беличанец Алексиш е позната во својата професија, познат и успешен театарски работник. Исто така е човек со голема енергија, човек со голема иницијатива, со голема посветеност во извршувањето на работните задачи. Па затоа се надам дека и ова задача кој што ќе ја дадете, а задачата е да биде градоначалник на општина Кисела вода, дека успешно ќе ја завршува. Таа на овие избори исто така настапува со своја програма. Програма која што е усогласена со градот Скопје, усогласена е исто така со владата на Република Македонија. Меѓутоа најзначено е што е усогласена со вас, со граѓаните на општина Кисела вода, затоа што таа програма е одраз на вашите потреби, затоа што таа програма ќе се реализира за вас, за граѓаните на општина Кисела вода. И затоа Билјана Беличанец заслужува да биде избрана за градоначалник на општина Кисела вода уште во првиот круг. Исто така, како за градот Скопје, така и за општина Кисела вода, за да реализира својата програма, потребно е да се даде доверба и на Советот на општина Кисела вода. Заради тоа што со тоа многу полесно, многу побрзо ќе биде реализирана програмата. Впрочем, и носителот на советничката листа е председателот на Општинскиот комитет на општина Кисела вода. Затоа, почитувани присутни, уште еднаш на овие избори, општина Кисела вода нека покаже својата победничка мисија за победа во градот Скопје, за победа во општина Кисела вода, за мнозинство во Советот на градот Скопје, за мнозинство во Советот на општина Кисела вода. Да живее градот Скопје, да живее општина Кисела вода, да живее Република Македонија, да сте живи и здрави!